Во вторникот се одигра 21-то коло од првенството во Втората фудбалска лига Исток, во кое Осогово во Струмица се сретна со водечката екипа на Беласица. Очекувањата оти тоа ќе биде тежок меч, без многу шанси за успех, се остварија, па нашиот второлигаш од гостувањето се врати со пет примени и ниту еден постигнат гол. Иако беше познато дека овие три бода однапред ќе бидат загубени, сепак резултатот зборува многу повеќе за надмоќта што ја имале струмичани над нашиот тим. Единствено оправдување за поразот за жолто-сините може да биде тоа што играле со подмладен состав, што сепак не го менува фактот оти и понатаму остануваат во долниот критичен дел на табелата. Домаќините од Струмица во водство од 1 спрема 0 дошле во 24-та минута и со таков резултат се отишло на пауза. Во продолжението од натпреварот гостинските фудбалери не дале посилен отпор, па со головите во 48-та, 52-та, 72-та и 88-та минута струмичани заслужено дошле до бодовите. Со 13 бода досега, Осогово останува на осмата позиција на табелата, а во следното коло на домашен терен ќе се сретне со директниот конкурент за извлекување од дното, екипата на Каменица Саса. Каменичани во ова коло успеа да извлечат бод на гостувањето во Радовиш, играјќи 2 спрема 2 против Плачковица. Ова значи дека Осогово в сабота, кога ќе се игра 22-то коло, ќе мора да игра максимално сериозно и агресивно, за да успее да стигне до бодовите и колку-толку да ја намали разликата со Рударите, што во моментот изнесува шест бода.